Рапидниот скок на цената на нафтените деривати продолжува. Од ноќеска на полнок бензините поскапуваат за 3,5, а дизелот за 1,5 денари. Вака денеска одлучи регулаторната комисија за енергетика, со што цената на Евро Супер БС 95 од ноќеска изнесува 86 денари, додека Евро Супер БС 98 ќе се продава по цена од 87,50 денари за литар. Според новите пресметки, новата цена на евро дизелот изнесува 73 денари, додека екстра лесното масло за домакинство ќе се продава по нова повисока цена која изнесува 61,50 денари за литар. Според регулаторите се зголемува и малопродажната цена на мазотот, која што се зголемува за 1,176 денари за килограм и истата ќе изнесува 46,19 денари за килограм. Од регулаторната комисија за енергетика велат дека зголемувањето на цените на нафтените деривати се должи на повисоката цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена, како и на понискиот курс на денарот во однос на доларот. Ова е трето зголемување на цените на нафтените деривати во период од 6 недели, што според експертите само ќе го зголеми незадоволството кај граѓаните.